Македонија има напредок и е на добар пат да воспостави родова еднаквост. Во одредени области сме успешни, а во некои не. Ова го покажува новиот индекс за родова еднаквост. Министерката за труд и социјала Јована Тренчевска вели дека треба уште многу да се работи на креирање нови политики за да може тоа подобрување да биде поголемо и да може да кажеме дека во државата подеднакво се почитуваат правата и на жените и на мажите. Директорот на Државниот завод за статистика Апостол Симовски вели дека родовата перспектива во последнава деценија станува се поприоритетна, истакнувајќи дека ДЗС во секое време стои на располагање за статистичките податоци од оваа област. Затоа, проектите од овој тип, на кои блиско се работувавме со UN Women, се исклучително важни за подигнување на свеста за важноста на родовата еднаквост и за градење на мрежа и поврзување на институциите кои треба да имплементираат и спроведуваат оваа родова перспектива во своето секојдневно работење. Дека индексот за родова еднаквост е важен, истакна и амбасадорката на Шведска во Македонија. Таа потенцираше дека родот е присутен во сите аспекти на живеење. Лекција што ние ја научивме е дека родовата еднаквост е многу важна за поединците, но исто така е неверојатно важна и за целото општество. За стопанството и за благосостојбата на една држава. Жените честопати се вешти и добро образовани во своите полиња и потребни се на пазарот на трудот. Според Ивона Паунович Бишевац, национална координаторка на програмата за родово одговорно буџетирање во Македонија. Индексот на родовата еднаквост не е само грубо рангирање. Тој возможува да се процени што е тоа што води кон напредок и што би можело подобро да се направи.